Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, почитувани представници на медиумите, следува пресконференцијата на председателот на владата на Република Северна Македонија, господинот Оливер Спасовски. Со премиерот на денешната пресконференција е и вице-премиерката за економски прашања Мила Царовска, министерот за економија Кришник Бектеши, министерката за финанси Нина Ангеловска, министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски и заменик министерот за труд и социјална политика Џонул Бајрактар. Повели премиере. Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, коронавирусот драматично го промени животот во нашата земја. Сето тоа го препознаваме или што го препознаваме како нормално во јавниот живот, во социјалната интеракција и комуникација, сега е ставено на тест. Како никогаш досега. Светот ја преживува најголемата закана после Втората светска војна. Коронавирусот многу брго ги премина националните граници и сега огромното мнозинство од државите и жителите на планетата се соочени со фатални и со тешки последици по нивното здравје. Ова ситуација не соочи сите нас со многу прашања и многу грижи. Презедовме многу сериозни и драстични мерки. Некои од нив, како воведувањето на вонредната состојба и ограничувањата на движењето, беа резултат на тешки, но неминовни одлуки. Ваквите мерки дадоа резултати. Имаме линеарно ширење на вирусот и во голема мерка јасна представа за шемата што според која ќе се шири понатаму. Сега е најважно максимално да се успори ширењето на вирусот, да се разлече неговиот интензитет во месецот што е пред нас, за да им дадеме оптимални услови за работа на нашите пожртвувани здравствени работници, да ги згрижат сите наши сограѓани кои што се заразени или кои што има можност да се заразат во наредниот период од коронавирусот. Голем број од нашите граѓани не одат на работа. Нашите деца не одат во градинките, на училиште, на факултетите. Со првите мерки за спречување на ширењето на коронавирусот мораше да биде прекинато работењето на голем број мали и средни предпријатија. Ова е нашиот паралелен фронт. Фронтот на кој ќе му се спротивставиме на коронавирусот за да го облажиме економскиот удар. Фронт кој го отвараме за да обезбедиме функционирање на буџетот во секој сценарио на кризна економска состојба, за да обезбедиме ликвидност и финансиска инекција за стопанството преку мерки за помош на работниците и стопанството и да се сочуваат колку што може повеќе работни места на граѓаните. Почитувани граѓани, на денешната седница на владата го донесовме вториот пакет, втор сет економски мерки за справување со кризата. Ова се економски мерки дизајнирани во широка консултација и суштинска дебата со членовите на економскиот совет формиран толкму за оваа цел, како и низ разговорите што ги имавме со деловната заедница преку стопанските комори и низ одделните разговори со нашите врвни економски познавачи од академската сфера и со угледни и успешни стопанственици од реалниот сектор. Со мерката број 1, што денеска е утврдена на седница на владата, се предвидува финансиска поддршка за правните субјекти од приватниот сектор погодени од здравствено-економската криза предизвикана од вирусот COVID-19. Предмет на оваа финансиска поддршка е исплатата на платите на работниците кај работодавачот, барател на финансиска поддршка за месеците април и мај 2020 година во износ од најмногу 14.500 денари месечно по работник сразмерно на остварените ефективни часови поминати на работа. Со мерката се поддржува
ликвидноста на работодавачите од приватниот сектор, односно се намалуваат нивните трошоци за плати во функција на заштита на работните места и на работниците во услови на криза. Со цел спроведување на мерката ќе биде отворена владина програма за финансиска поддршка на работодавачите погодени од здравствено-економската криза предизвикана од вирусот COVID-19. Работодавачите, правните субјекти од приватниот сектор самостојно ќе ја исплатат платата на редовен начин преку алатката месечна пресметка за интегрирана наплата на управата за јавни приходи. Работодавачите од приватниот сектор, баратели на финансиска поддршка, ќе треба да исполнат и неколку услови за да ја користат мерката. Да не исплаќаат дивиденди на собствениците, како и бонус, годишни награди, награди за деловна успешност и слично на вработените и членовите на органите на управување и надзор на работодавачот. Да имат најмалку 30% намалување на приходите споредено со просекот од минатата година, сезонскиот просек, за работодавачите кои вршат сезонска дејност. За месецот за кој се бара финансиска поддршка, просекот на делот на највисоките нето плати на 10% од бројот на вработените кај работодавачот, барател на финансиска поддршка, да не надминува износ од 120.000 денари месечно по вработа. Дополнително, финансиската поддршка не се однесува на оние вработени кои за месеците декември 2019, јануари и февруари 2020 година примиле нето плата повисока од 39.900 денари. Работодавачите што ќе добијат финансиска поддршка од оваа мерка имаат обврска истиот број на вработени што го имале во моментот на аплицирање да го задржат заклучно со месец септември 2020 година. Добиената финансиска поддршка нема да ја враќаат работодавачи што искажале загуба за 2020 година. За останатите, враќањето е лимитирано до износ од 50% од добивката пред оданачување зголемена за оданачивите расходи. Оваа мерка ги опфаќа и медиумските правни субјекти од приватниот сектор под истите услови. За самостојните вршители на должност, односно сите занаетчи како автомеханичари, фризери, бербери, пекари и други, да имаат пристап до оваа мерка, ќе биде донесена дополнителна уредба во деновите пред нас. Субвенционирањето на 50% придонеси за плата. За погодените компании воведуваме 50% субвенција на придонеси. И ова е алтернативна мерка на мерката претходно, значи на мерката субвенционирана нето плата. Критериумите за користење на двете мерки ќе бидат објавени во дополнителна уредба со законска сила на владата. Мерка 2. Помош на спортистите. Сите спортски работници вработени во спортските здруженија, владата ќе обезбеди минимална плата од 14.500 денари за април и мај. Мерка 3. Помош за уметниците. За 141 самостоен уметник ќе биде обезбедена минимална плата за месеците април и мај, како и придонеси преку Министерството за култура. Мерка 4. Месечна плата, паричен надоместок за граѓаните што останале без работа поради кризата во висина од 50% од просечната плата на работникот во време од 6 месеци. За граѓаните кои останале без работа поради кризата, државата ќе исплаќа паричен надоместок секој месец во висина од 50% од просечната плата, месечна нето плата на работникот за последните 24 месеци согласно Законот за вработување и осигурање во случај на невработеност и членот 68 од овој закон, според кој граѓаните кои останале без работа
ќе остварат надомест преку агенцијата за вработување согласно нивните години на работен стаж. Например, за 5 години работен стаж, 4 месеци надомест. Или за 24 години стаж, 12 месеци надомест. Мерка 5. Сите избрани и именувани функционери ќе примаат минимална плата од 14.500 денари во април и во мај 2020 година. Сите избрани и именувани функционери на државно и на локално ниво ќе земаат минимална нето плата сметано од декември 2019 од 14.500 денари за месеците април и мај 2020 година. Тоа значи председателот на државата, председателот на собранието, пратениците, председателот на владата, сите министри, заменици министри, државни секретари, директори на државни институции, градоначалници и сите останати избрани и именувани лица на национално и на локално ниво ќе се применува одредбата од оваа уредба, која што ова уредба нема да се однесува на именуваните лица согласно со законот во јавните здравствени установи. Мерка 6. Председателите, членовите на управните, надзорните одбори, председателите и советниците во советите на општините и на градот Скопје. Значи, председателите и членовите на управните и надзорните одбори на јавните институции од извршната и локалната власт, како и председатели, членови на советите на општините, председатели и членови на комисии формирани од извршна и локална власт, кои истовремено некаде работат, нема да земаат никаков надоместок додека трае кризата, а одлуката ќе важи додека владата не донесе одлука за престанок на оваа одлука. Таа нема да се однесува за лицата кои што се невработени. Мерка 7. Грижа за лица во неформалната економија. Надомест од 7.000 денари по домаќинство за лица без работен ангажман или лица кои биле дел од неформалната економија. За оние лица кои останале без работен ангажман или биле дел од неформалната економија, овозможуваме брз влез во системот на социјална заштита за месеците април и мај. Тие ќе добијат просечно по 7.000 денари по домаќинство. Проценетиот опфат со новите мерки изнесува околу 20.000 нови домаќинства од неформалната економија и 30.000 постоечки корисници. Мерка 8. Се запира законот за извршување до крајот на јуни 2020 година. Се суспендира, односно се запира законот за извршување до крајот на јуни. Извршителите ќе бидат должни да запрат со преземање на било какви извршни действија. Работодавците на должниците и носители на платен промет се должни да запрат со постапување по издадени налози од страна на извршители до крајот на јуни. Ова нема да важи само во случаи кога веќе парите се легнати на сметка на извршителите и тие ќе можат да ги префрлат парите на доверителите и во случаи кога се работи за алиментација за дете кон самохрани родители. Остварувањето на оваа мерка веќе во тек е започната, уредбата е донесена, ќе стапи на сила од утре. Мерка 9. Одложување на кредитите кај банките. Народната банка на Република Северна Македонија ја промени одлуката за методологијата за управување со кредитен ризик со цел донесување на посебни одредби заради ублажување на последиците од вирусот COVID-19. Со цел полесно спроведување на активностите донесени со одлуката, а кои се однесуваат на преземање на активности од страна на банките за одложувањето на отплатите, репрограмирањето и договарањето помеѓу банките и нивните клиенти во услови на криза од вирусот COVID-19, Министерство за финансии и Народна банка на Република Северна Македонија во соработка со Македонската банкарска асоциација подготвија уредба за начин на промена на договорните услови на кредитните надлежности кај банките и штедилниците, во која се дефинира начинот на спроведување на промените,
која беше усвоена на владина седница одржана на 26. март 2020 година. Со оваа уредба се овозможува банките на лесен и едноставен начин да ги одложат кредитите на своите клиенти без подпишување на анекси и без одење на шалтер во физичките локации на банките. Банките на правните лица ќе им понудат поповолни услови како пролонгирање на отплата, репрограм, грейс период, поповолна каматна стапка и слично, додека кај физичките лица банките ќе ги одложат отплатите на ратите од 3 до 6 месеци. Секоја банка ќе ја донесе одлуката на своите надзорни одбори и ќе ги известат своите клиенти. И ова мерка е веќе во реализација. Мерка 10. Намалување на ратата и репрограмирање на кредитите кај финансиските друштва и лизинг компаниите. Оваа мерка предвидува кредитите на физичките лица да се репрограмираат со намалување на ратите во следните 3 месеци за 70% од ратата и со продолжување на рокот за отплата за најмалку 90 дена од доспевањето. За кредитите кај правните лица ќе се одлучува индивидуално со предлагање на најсоодветни поволности согласно потребите на компаниите. Нови договори за кредити да се одобруваат со 3 месеци грејс период, законска затезна камата која до сега изнесуваше 51%, сега се намалува на 31%, додека останатите трошоци кои друштвата ги наплаќаат се ограничуваат на 20% од одобрениот кредит. Мерка 11. Да се одложи плаќањето закуп за корисници на социјалните станови. Плаќањето на закуп на социјалните станови ќе се одложи за сите корисници, а исто така ќе се одложи плаќањето и за закуп за граѓаните, додека за фирмите ќе се донесе посебна одлука во однос на плаќањето на кириите за закуп кај сите закуподавачи. Мерка 12. Дополнителни бескаматни кредити за фирмите од нови 8 милиони евра. Развојната банка на Северна Македонија покрај 5,7 милиони ќе пушти и дополнителни 8 милиони евра бескаматни кредити за микро, мали и средни предпријатија, кои може да го земе компанијата во зависност од бројот на вработените. Максималниот износ на кредитот кој ќе биде одобрен на кредитокорисникот не може да биде повисок од 5 милиони 535 хиљади денари, односно 90 хиљади евра. А минималниот износ на кредитот не може да биде понизок од 184.500 денари, односно 3.000 евра. Кредитите ќе се одобруваат со рок на отплата до 3 години со вклучен грейс период од 12 месеци со намена за обртни средства. Отплатата на кредитот од страна на кредитокорисникот ќе се врши во квартални отплати. Кредитите се бескаматни и без трошоци за администрирање. Кредитите ќе бидат обезбедени со меница, авалирана од еден од собствениците на кредитокорисникот, во форма на нотарски акт и со извршна клаузула. Мерка 13. 50 милиони евра кредити од Развојната банка пласирани преку комерцијални банки за заштита на ликвидноста на компаниите. Во рамки на тековниот договор за заем помеѓу Развојната банка и Европската инвестициона банка се овозможува користење на поволни кредити наменети за мали и за средни предпријатија. Примарна цел на оваа кредитна линија е обезбедување на свеж капитал за поддршка на нови проекти, нови вработувања, зголемена ликвидност во стопанството и зголемен извоз. Развојна банка ја пласира оваа кредитна линија преку деловните банки до крајните корисници, односно до малите и средните предпријатија и компании со средна пазарна капитализација. Во рамки на овој договор, Развојната банка има можност за повлекување на неискористен дел од кредитната линија во износ од околу 50 милиони евра со ниска каматна стапка, согласно доставените барања од страна на деловните банки.
Со цел на админување на проблемите кои произлегуваат од новонастанатата состојба со појавата на вирусот COVID-19, кој директно го погодува работењето на малите и средни предпријатија. Државата презема мерка со која ќе ја субвенционира каматната стапка на Развојната банка кон Европската инвестициона банка, како и административниот трошок од 0,5%, кој Развојната банка ќе го пресметува кон деловните банки преку кои ќе се пласираат средствата од оваа кредитна линија. Со оваа мерка, Развојната банка ќе понуди каматна стапка од 0% на деловните банки, кои пак за оваа линија ќе одат со пониски маргини и ќе може за кредитите да нудат каматни стапки од околу 1,5%. Мерка 14. Се забранува отворање на стечајна постапка. За време на криза и 6 месеци по кризата се забранува отворање на стечајни постапки. Оваа мерка е веќе донесена. Мерка 15. Задолжително користење на првиот дел од годишниот одмор за 2020 година, односно задолжително до искористување на годишниот одмор од минатата година, заклучно со 31. мај оваа година. Тоа значи дека оваа мерка ќе се одобрува од страна на работодавачите. Мерка 16. Формирање на солидарен COVID-19 фонд. Во владата ќе биде отворена посебна наменска сметка за примање на донации од правни и физички лица, кои ќе имаат можност и волја да донираат средства, кои ќе се користат за помош и поддршка за справување со кризата предизвикана од коронавирусот. И тука ги повикувам сите правни, сите физички лица, кои што оваа држава им овозможи да ствараат профит. Сега е моментот да покажеме солидарност, да се солидаризираме со работниците, да се солидаризираме со граѓаните на Северна Македонија и да помогнеме во овој заеднички солидарен фонд. Мерка 17. Намалување на авторските хонорари. Лица кои по било кој основ се ангажирани преку авторски хонорари од страна на државните институции, кои се истовремено некаде вработени, ќе им се исплаќа 50% помал хонорар од договорот кој го имаат подпишано. Оваа мерка нема да се применува доколку лицето е невработено и примањата од авторскиот договор му се единствени примања. Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, коронавирусот удри по она што е наша глобална и заедничка карактеристика на која бевме толку горди и која во суштина му донесе на светот многу придобивки. Меѓусебната поврзаност на светот. Заканата со која се соочуваме ни покажува колку сме ранливи и колку многу сме зависни од однесувањето на едни кон други. Но со самото тоа, сосема е јасно дека и одговорот на оваа закана е да останеме заедно во оваа битка против оваа глобална опасност. Мои сограѓани, целината е секогаш поголема од збирот на незините делови. Ова треба да го имаме на ум кога ги гледаме мерките. Без разлика дали се тоа овие економски мерки кои ги носиме или мерки за спречување на ширење на коронавирусот. Ако останеме заедно и ако делуваме заедно, од оваа неволја ќе излеземе сите посилни. Затоа апелирам уште еднаш и уште посилно да се придржуваме до правилата, до препораките кои што ги носат стручните луѓе, лекарите, епидемиолозите и кои се преточени во одлуки на владата. Владата на Република Северна Македонија, како и до сега, ќе остане постојано алармирана и ќе го следи спроведувањето на сите овие мерки. Ќе ги одмеруваме резултатите на дневна основа. Ќе ги зацврстуваме процесите што даваат резултати и ќе ги прифаќаме сите добронамерни укажувања да направиме нешто подобро. Апсолутно сум убеден дека ќе ја совладаме оваа ситуација. Тоа е нашиот предизвик што го прифаќаме со полна одговорност да го решиме со успех.
Заедно сме посилни, многу посилни отколку секој сам по себе одделно. Затоа останете здрави, останете спокојни и во ова сме сите заедно. Владата на Република Северна Македонија, министрите, замениците министри кои што сме посветени 24 часа на оваа битка, ќе најдат начини и ќе направат се да направиме се што е најдобро, да се заштитиме, да ги спасиме граѓаните, да го заштитиме здравието и животот на граѓаните. Меѓутоа, ќе направиме и се што треба да направиме, да ја заштитиме и да ја спасиме нашата економија. Затоа што ни се потребни и здрави луѓе, ни е потребна и преживеана економија која што ќе може да продолжи да работи веднаш дента после кризата. И затоа треба да бидеме заедно, затоа што само кога сме заедно, и тоа е покажано и во минатото, само заедно можеме да победиме. Јас знам дека сите сме едно, сите сме во истиот кош, сите заедно работиме и затоа заедно и ќе победиме. Благодарам на вниманието. Благодарам, премиере, почитувани колеги новинари, кои сите не следите онлайн и за поставување на прашања. Само да подсетам дека имаме време само за 10 прашања, бидејќи председателот на владата треба да замине на состанокот, на Советот за безбедност кај председателот на државата. Имаме време само 10 минути за прашање. Прво прашање, Канал 5, повеле. Добар ден, имам 3 прашања околу економските мерки. Споминавте дека јавниот сектор ќе оди на минимална плата. Овде сакам да прашам дали јавната администрација е опфатена, како што и беше предложена таа мерка. Исто така сакам да прашам и во врска со субвенционирањето на 50% од придонесите. За кои месеци ќе важи таа мерка и каде ќе треба да се обратат правните лица за да може да искористат мерката, и во однос на медиумите ги споменавте кои мерки ги опфаќаат медиумите, медиумскиот сектор, па сакам да ве прашам кои критериуми ќе треба да ги исполнат и кои медиуми во смисла на електронски медиуми, пишани, телевизии, кои медиуми ќе бидат опфатени. Благодарам. Да, благодарам на прашањето. Сакам да знаете и вие и сите новинари, македонската јавност, дека ова се усвоени мерки на владата. За секој од овие мерки ќе се донесат посебни уредби со законска сила во која што детално ќе бидат опишани сите постапки кои што треба да ги направат компаниите кои што користат. Прво, да расчистиме. Никаде во говорот, ниту има одлука на влада, не сум споменал дека јавниот сектор оди на минимална плата. Веројатно, или не сте ме слушнале, или лошо сте ме слушнале. Сите избрани, именувани функционери во државата, од председателот, па до најниско ниво, директори, на централно, на локално ниво, ќе одат на минимална плата. Затоа што сметам и јас и владата, дека ако треба да направиме солидаризирање, тогаш ние првите тоа треба да го направиме. И јас како председател на влада, и министрите, и замениците министри, и државните секретари, и пратениците, и директорите, и градоначалниците, сите до еден треба да ја покажеме први солидарност. И тоа е првата мерка која што ја носиме. Во однос на субвенционирањето на 50% од придонесите, таа е мерка која што е објавена и во првиот сет на мерки, може да искористат компаниите од првиот сет на мерки кои што се туризам, угостителство, транспорт и така натаму, кои што имаат поддршка и за мартовската плата. Меѓутоа, април месец и мај може да искористат алтернативно или мерката за 50% од придонесите, или мерката за 14.500 денари на минималната плата. Ова се однесува за април и за мај. Исто така, оваа мерка ќе можат да искористат и медиумските работници и
во уредбата која што ќе се однесува на медиумските работници, дефинитивно ќе се дефинира точно кои медиуми, кои медиумски работници, како, на кој начин ќе може да искористат оваа мерка и на тој начин да помогнеме и на медиумите во државата. Почитувани колеги, да ве потсетам дека имаме само 10 минути за прашање. Би замолил по едно прашање медиум за да можат дел од колегите веќе кои се онлайн за поставување на прашања да може да поставуваат. Или Алсатен повеле. Јас би сакал да поразговарам освен со премиерот и со министерот за економија Кришник Бектеши, него гледам сега од оваа врска, дали е тука во салата. Да поставам прашање. Да, повели министер. Како што разбрав, административците нема да добијат, односно нема да им биде намалена нивната плата за следните 2 месеци, па прашањето ми е кои се аргументите на ДУИ со кои го доби овој владино полициски дуел со СДСМ за платите на административците да не бидат скратени. Ова го прашувам затоа што Зоран Заев како лидер на водачката партија најави дека сите треба да имаат намалена плата што работат под државна капа и со тоа, како што вели, го цитирам, подобро сите солидарно со минимална плата да издржиме 2 месеци, во спротивно ќе имаме крах на економијата. Затоа ги барам аргументите на ДУИ кои што цврсто стоја администрацијата да нема намалена плата. Реченица ќе кажам, значи овде не беа соочувани аргументите на партиите, туку аргументите на бројките анализите кои што ги правевме и затоа сметавме дека прво функционерите мора да ја понесат таа одговорност и солидарност. Инаку, апсолутно не станува на збор за добивање на битка. Ако некој смета дека во услови на кризи може да добива политички битки, многу се лажи и многу греши. Фала за прашањето. Значи, ние сме во кризна ситуација како држава и тука нема ни победници, но нема ни губетници во склоп на владата. Ние имаме одлични односи внатре во владата, што се однесува до прашањето ваше конкретно одговорено. Ние како ДУИ сме го кажале нашиот став, како што го кажале и сите политички партии. Ние како економски тим на владата, предводена од председателот на владата господинот Спасовски, сме ги презеле во предвид сите предлози, не само на политичките партии, и на стопанските комори, и на невладините организации, на сите граѓани што сакале да придонесат со нивни идеи, што се однесува да креираме што подобри мерки, каде што ние директно како држава ќе влијаеме за да не се изгубат работни места во нашата држава. Значи, уште еднаш да повторам, тука нема никаква битка водена, нема никакви победници, нема никакви губитници. Јас сум убеден дека преку овие мерки ќе победат сите граѓани на Северна Македонија. Фала. Продолжуваме со други прашања. Сител телевизија, Даниел Повели. Добар ден од мене. Прашање до премиерот. Дали има проекција колку пари ќе чинат овие мерки, од каде ќе се набават овие средства со оглед на тоа што слушнавме дека ќе има дупка во буџетот од некаде 2,2 милијарди евра. Да, има детални анализи, некаде околу 200 милиони евра финансиски средства ќе се потребни. Ние знаете дека работиме на кратење на сите несуштински трошоци кои што ги имаме, сите финансиски ресурси ги насочуваме кон преживување и на граѓаните, односно добро консолидирање на здравствениот систем, на армијата, на полицијата и така натаму од една страна, и второ да помогнеме на економијата. Знаете дека донесоме одлуки за задолжувања и тоа ќе го правиме и во наредниот период. Најважно е да направиме се успешно да се справиме со оваа криза. Продолжуваме со следни прашање. Алфа телевизија, Повели Билјана. Добар ден, премиера. Споменавте дека занаечиите од тој сектор за нив ќе се носи посебна уредба, доправа. Меѓутоа, моето прашање е што е со оние што се трговец поединец или ДОЕЛ, всушност кои што имаат по неколку вработени, не знаат дали ќе бидат опфатени со некоја од мерките, првата или втората. Тука би ги споменала такси превозниците, тие алармираа и до вас
и оние кои што имаат дуќани во малопродажба, имаат по неколку вработени, дали ќе може да аплицираат за мерката минимална плата или за 50% од платени придонеси? Ви благодарам. Да, значи во овој сет на мерки нема никој што е иземен. Кога најавуваме за дополнителна уредба, тоа е уредба која што треба да се донесе се со цел да можеме да ја имплементираме мерката. Бидејќи овие кои што се трговци, поединци, занаетчи, ги кажеме сите и во говорот, ќе мора да се донесе посебна уредба се со цел да можеме да извршиме исплатата, инаку секој од нив има право да аплицира. Ако се согласувате и со мене и со владата, ние сме свесни дека сега во овој момент занаетчиите, трговците поединци, берберите, не знам, пекарите и така натаму се најмногу погодени. И овие мерки пред се мора да се однесуваат за оние со мали, микро предпријатија. Така да мерките ќе бидат за сите, ќе направиме се што можеме да направиме да зачуваме што е можно повеќе работници на работа, што е можно повеќе компании да функционираат и нормално е тие што имаат многу, тие нема да бараат во овие моменти, ниту пак може да ги исполнуваат критериумите. Треба тој што има најмалку, на него најмногу да се помогне во овој момент. Продолжуваме. Телма телевизија, поверите Мана. Имам прашање околу банките. Уште пред околу недела дена беа донесени мерките и заедно во, како што рековте, во согласно со банките околу олеснување на кредитите, одложување и давање на поповолни можности, но еве и до сега само неколку банки излегоа со некакви понуди, но не многу јасни за граѓаните. Дали ќе одржите нова средба со Народната банка, со банките, да се забрза тоа, да биде појасно, бидејќи од утре веќе тече април? Благодарам. Да, значи, во однос на банките, ние рековме дека банките ги одложуваат кредитите за физичките лица од 3 до 6 месеци, за правните лица од 3, па може и до година и повеќе од година дена. Ние сме во постојана комуникација со Народната банка, со банките генерално, со сите разговараме и сите тие треба да бидат дел од решението во овој момент. Има од сите согласност, тие носат одлуки на нивните управни одбори во однос на оваа мерка која што е. Јас очекувам дека сите банки, она што е договорено, ќе го испочитуваат. Ако не го испочитуваат тоа што е договорено, има следен чекор. Така да владата нема да остави секој да си работи како ќе му текне во оваа прилика, туку мора да работи така како што е договорено и да помогне на кризата. Продолжуваме и последно прашање. Фуркан, Клан Македонија, урно Фуркан. Клан Македонија, повеле. Да, би сакал, затоа што го исклучивте колегата Иле Петревски, би сакал да го допрецизирам неговото прашање, затоа што не му одговоривте околу политичкиот контекст. Скоро сите мерки се истите мерки што се предложени од господинот Заев, председател на вашата партија, освен за административците. Ова е прашање на Иле. Кои се аргументите да не им биде намалена платата на административците? Имам ја уште едно прашање за лицата кои што се сместени во хотели и кои што се замесени со хуманитарните летови. Се жалат цело време дека условите се многу лоши и имате пратено и видеа. Лица во Струмица што се сместени граѓаните нема добиено 2 дена вода. Пакетите со храна кои ги нарачуваат од Црвениот крст мора да ги плаќат и затоа имам доказ и видео нима пратено, а 2 дена се веќе во карантин и не ги прегледал ниту еден лекар. Добро. Или се наши граѓани кои што се Добро, уште еднаш ќе кажам, ние добивме предлози од сите. И од политички партии, и од Сојуз на синдикати, и од Сојуз на стопански комори, и од поединци. Најважно за владата беше, разговаравме со Советот економски кој што го формиравме овде во владата. Уште поважно, анализите кои што ги прават министрите во владата и на дневна основа следиме она што се случува. Сметавме дека првичната мерка треба да биде ние како функционери да се солидаризираме и да влеземе со минималната плата сега за сега. И сметаме дека преку тие фискални импликации ќе се помогне во овој дел и на некој начин ќе оставиме простор
и на администрацијата во делот на задржувањето на платите. Меѓутоа, имаме временски период во кој што треба да следиме и да анализираме. Ние посакуваме кризата да трае што е можно пократко. Здравствената криза. Ако здравствената криза трае што е можно пократко, тогаш ефектите на ударот врз економијата ќе бидат помали. И затоа е многу важно секој еден граѓанин во нашата земја да ги почитува мерките и да не се однесува ноншалантно. По принципот, мене нема да ми се случи. Мене нема да ме фати вирусот и така натаму и така натаму. На тој начин се загрозува себе си, го загрозува своето семејство, ги загрозува луѓето од своето обкружување, од работните места, пријателите, соседите и така натаму, а директно со тоа ја загрозува и државата. Заради тоа што колку повеќе недисциплина во овој дел, толку повеќе новозаболени, толку повеќе услови се отвараат за уште порестриктивни мерки. Затоа е многу важно сите да помогнеме во државата што е можно пократко да трае оваа криза и што е можно да имаме помал ефект врз ударот на врз економијата. Така да сите да направиме се да си помогнеме и на себе си, да помогнеме и на економијата и уште еднаш потенцирам, владата ќе направи се како што прави во изминатите денови, ќе направи и понатаму. Ќе работиме посветено, максимално можно, со сите ресурси со кои што располагаме, ќе ги ставиме на располагање на државата, да се заштитиме како граѓани и да помогнеме на економијата. Што се однесува до луѓето што се во државен карантин? Мислам дека апсолутно во овие моменти не треба и не е дозволено да шириме дезинформации, не вие како медиуми, него луѓето кои што се јавуваат, имаше неколку случаи кои што се обратија директно и до мене. Значи тоа што е основниот пакет во сместувањето на државниот карантин, сместувањето, 3 оброка, вода, го имаат сите кои што се наоѓаат во државните карантини. Тоа што хотелите нудат дополнително на овие граѓани, затоа што тие немаат забрана да работат и да продаваат дел од услугите, да нудат услуги во хотелот. Ако некој сака дополнително нешто плюс да земе од тоа што е определено од државата, тоа е нешто што се наплаќа. И мислам дека тука настануваат најголемите забуни. Секаде се обезбедува максимално и лекарска контрола, грижа врз основа на проценките кои што ги прават лекарите, врз основа на состојбата која што ја имаме на терен. Мора да кажеме и за сите граѓани. Овие луѓе се дојдени од кризни подрачја. Меѓутоа тоа не се луѓе кои што се заболени од коронавирус, се луѓе кои што треба да бидат контролирани во самоизолација, се со цел да спречиме евентуално понатамошно ширење. И треба да бидат со истото разбирање денеска кога се наоѓаат во државен карантин, како што беа во моментите кога сакаа или бара од владата да се вратат назад во нашата земја. И ние направивме се, и ќе правиме и понатаму се, за сите наши граѓани. Меѓутоа, најмалку што треба да направат тие, да бидат коректни и да бидат на нивото на одговорноста во оваа ситуација. Сега е вонредна состојба, имаме одговорност секој и пред нас, и пред граѓаните, и пред државата. Почитувани, имаме време за уште едно прашање. Ајде, Кристијан, повели. Благодарам. Премиере, најпрво ќе се надоврзам на државните карантини. Пред неколку недели најавивте дека сите лица кои не ја почитуваат мерката за самоизолација ќе бидат спроведени во државен карантин. Од тука и прашањето, колку лица досега се спроведени во државен карантин кои не ја почитувале мерката самоизолација и во кои објекти се сместени, односно на кои локации? Благодарам. Да, ние имаме донесено таква одлука, таа одлука веќе се реализира и јас ја немам денеска точно бројката која е на лица кои што не почитувале државен карантин. Тоа што беше соопштено пред неколку дена е дека имаме такви 10 случаеви. Ако имаме, значи, дополнително можеме да земеме информации да ги добиете колку се тие лица
Инаку и релевантно е каде се сместени во државен карантин. Секаде каде што има место и како се полнат капацитетите, така и ги сместуваме. Важно е дека мора да останат во државен карантин, да се изолираат 14 дена и на тој начин да ја намалиме, да го намалиме ризикот од ширење на вирусот. И тоа е најважно во овој момент. Значи, нема поважна работа од тоа. Нема поважно од тоа дека треба да си ги заштитиме нашите семејства и нашите граѓани. Не може да биде поважно какви се собите или какви се условите во кои што живееме. Иако се секаде добри услови, со добра храна и добра организација во овие установи каде што ги имаме, меѓутоа најважно е секој од нас да помисли што треба да направи најмалку за себе и за државата во овие моменти на вонредна состојба. Благодарам, премиере. Почитувани колеги кои не следите, се извинувам во име на владата, дека не можеме да одговориме на сите прашања, бидејќи председателот на владата треба да замине на состанок на Советот за безбедност кај председателот на државата. Исто така ви информираме дека ќе организираме и други пресови каде ќе ги презентираме сите економски мерки кои беа донесени денеска на владината седница. Ви благодарам за вниманието и пријатно.